Со цел да се поттикнат основните училишта од земјава да спроведат ефективна наставна програма за практична настава од областта на климатските промени, УСАИД во соработка со Милеуконтакт Македонија го реализира проектот за зголемување на јавната свест за климатските промени, кои ќе инспирираат младата популација за заштита на животната средина и борба против климатските промени преку подвижната еколошка лабораторија, која денеска беше во основното училиште Добро Јовановски. Овој камион денеска е во нашето училиште Добро Јовановски. Им стои на располагање на наставниците и на учениците и можат слободно да експериментираат и да истражуваат за поедини промени кои се случуваат во денешно време кај нас, посебно овде во дворот на нашето основно училиште. Ова е еколошка едномесечна практична настава за климатските промени во еколошката училница на Тркала. Зелениот камион се реализира во 10 општини во земјава, каде учениците изведуваат практична настава за климатските промени со помош на опрема и експерименти во зелениот камион, се со цел што повеќе учениците да се едуцираат за заштитата на животната средина, но и да соберат различни податоци за климатските промени.